Управата за јавни приходи, Регионална дирекција Штип, денес одржа едукативна средба со граѓаните на тема оданочување на приходите од имоти и имотни права. Имено Управата за јавни приходи ги повикува граѓаните да го пријават остварениот приход од издавање под закуп имоти и имотни права, односно имаат обврска во рок од 15 дена од остварување на приходот да достават до УЈП аконтативна пријава. Денешната едукативна средба беше со цел зголемување на свеста и едуцираноста на даночните обврзници за нивните права и обврски. Секој граѓанин кој остварува приход, односно издава простор под закуп, без оглед дали е деловен или стамбен, има обврска во рок од 15 дена од остварување на приходот да достави до управата аконтативна даночна пријава. Оваа аконтативна пријава се доставува на годишно ниво, бидејќи во Законот за персонален данок на доход даночен период е една календарска година, што значи дека граѓаните кои го издават просторот под закуп имат обврска и кога ќе си отиде закупецот, исто така тоа да го пријават во Управата за јавни приходи. И во текот на 2017 година ќе имат обврска, доколку продолжува договорот за закуп, да достават нова ваква пријава. За доцнење или неподнесување на ваква аконтативна пријава, односно доколку граѓаните не ги испочитуваат законските прописи, следуваат и казни.